Со максимално исполнета акумулација калиманци и целосно ставена во функција каналска инфраструктура, годинава официјално стартува наводнителната сезона во Кочанската котлина. По повеќе од 10 години пауза со ангажман на специјализирана механизација, темелно е исчистен главниот наводнителен канал во село Спанчево, со што се овозможува непречен и стабилен доток на вода до обработливите земјоделски површини. Од Водостопанство информираа дека годинава главниот фокус ќе биде ставен на внимателно и рационално управување со расположливите водни ресурси. Сега императив и предизвик ќе ни е да ја завршиме сезоната со една третина повеќе вода од минатата година. Односно од онаа што претставува непотребно испуштање на водата да го нема и нема да го има оваа сезона. Се со цел, во пресрет на климатските промени и хидрологијата, не знаеме каква ќе биде која година, да ја чуваме таа акумулирана вода во акумулацијата. Последната интервенција за чистење на овој наводнителен канал со должина од 11 километри била реализирана во 2011 година. Надлежните институции апелираат до жителите од локалната заедница да покажат повисоко ниво на одговорност и да се воздржат од фрлање отпад и градежен шут во каналот, со цел да не се повтори негативната практика од изминатиот период. Имаме идеја овој дел во соработка со Водостопанство, по мислење дадени од Министерството за земјоделие, да пристапиме кон изградба на кеј на овој дел од каналот. Од Водостопанство дополнително посочуваат дека обилните врнежи во изминатиот период придонеле за целосно исполнување на акумулацијата калиманци, што создава поволни предуслови за навремено отпочнување на сезоната за наводнување. Испуштањето на водата ќе се врши плански и координирано, согласно реалните потреби на земјоделците и видот на земјоделските култури кои ќе се одгледуваат во текот на сезоната. За Сител, Трајан Ристовски.